Колку ни е послаба државата прво економски, па после и политички, толку полесно ќе не дупат сите. Додека не направиме зависност од Македонија за големите сили или за регионот, да бидеме фактор некој економски, да зависат другите држави од наши коридори и така натаму, ќе не дупат. И сега не знам како не ви е јасно. Низ историјава Македонија направија да последна држава затоа што ние сме биле најсиромашни. Сега треба да бидеме економски појаки. Еве за Груевски времето се збори. Во времето на Груевски Македонија беше економски силна држава. И имаше секакви успеси. И не можеше секој што сака да прави. Економијата стоеше позади Груевски. Слаба држава, слаба економија, слаба политика. Во регионот треба да ставиме, на пример, коридори 8 и 10. Тие коридори ќе поминуваат низ Македонија и со тоа стварно ќе станеме крстосница на Балканот. Е, тогаш имаш некаква позиција. Поминува гасовод, продуктовод, далековод, Ама зашто бе да Стај го ти ова, па дупи ги после бугарите. Што не поддржувате за шлак вентилот?